Ви сте в 18 час от Вуниф, ќе гледате. Нови 156 заразени од коронавирусот и 6 мина починати. Несовесните граѓани ќе бидат јавно објавени. Ќе започнеме така наречена јавна објава. Сцени како од филм. Инфективна, вистински тест за персоналот од внатрешноста. Ваква состојба досега не имам видено. Изборната кампања предвреме започна и во затворот Идризово. Овие роми што гледате неправдено судени и затоа бараме правда. Стејт департментот со честитки. Правните експерти со поделени мислења за исходот од рекет. Министерство со нула транспарентност. Ресорот на Садула Дураку и по една година од формирањето недостапен за граѓаните. Не може да се толерира, бидејќи на вистина е значено министерство. Нови 156 случаи на заболени од коронавирусот изминатото денонотје, од кои 100 се во Скопје. Од Министерството за здравство информираат и за 6 мина починати и за 27 оздравени пациенти. Министерот Филипче Попладнево најави и дека до крајот на денот или најдоцна до утре, јавно ќе бидат објавени имињата на луѓето кои не сакаат да ги примат решенијата за самоизолација. Повеќе од Сања Трајковска-Ставров. Минимален пат на бројот на заразени во последното денонокие. Потврдени 156 позитивни случаи на коронавирусот, кои во последните 24 часа однесе уште 6 животи. Во дневниот коронабиланс евидентирани се и 27 оздравени пациенти, потврдуваат од Министерството за здравство. Скопје се уште е лидер од градовите по бројот на заразени, па само во последното денонокие во метрополата потврдени се 100 ново заразени. Чаир со 352 активни случаи останува на врвот на листата скопски општини каде се шири заразата. Следи Газибаба со 128 евидентирани, а само еден помалку има во аеродром. Во центар како активни се водат 123, а во Бутел има вкупно 117 регистрирани случаи позитивни на COVID-19. По главниот град, Тетово е вториот регион кој предничи по бројот на заразени со 19 регистрирани во последните 24 часа. Зад него е Куманово со 11 ново заразени. Во Штип и во Велес има по 6 нови случаи. Во последното денонокие, упатства за да останат дома добиле околу 900 граѓани. Од нив 210 лица подпишали изјави за самоизолација, а останатите добиле решение од Државниот санитарен и здравствен инспектор. Ново изминатиот период имаше случаи на граѓани што не сакале да ги примат решенијата. Поради заштита на населението, имињата на таквите сите ќе ги дознаат. Најдоцна утре ќе бидат јавно објавени, вети министерот Филипче. Едни решенија кои што воопшто не се малку, 450 на број, кои што очекувавме помош од Министерството за внатрешни работи, не се поделија, ги вратија назад. И веројатно дека веќе денеска или најкасно утре, ќе започнеме така наречена јавна објава, заради тоа што едноставно луѓето не се достапни или дават грешни податоци во анкетните листови. Откако од инспекторатот кажа, а оти зачудува тоа што полицијата не реагирала за време на организирање на собери, свадби и прослави со мекици, преку кои се формирале 40 кластери, првиот човек на МВР излезе со појаснување. Полицајците не постапуваат ако не им се даде јасна наредба од јавен обвинител. Со државниот пазарен инспекторат секојдневно вршиме контроли на угостителски објекти, на маркети и на супермаркети. И им асистираме. Исто така, во сите оние случаи, посебно доколку се работи за семени слави, во домашни објекти, Министерството за внатрешни работи не може да биде информирано и не може да влезе без налог од основното јавно обвинителство. Викендов, најави првиот човек на здравството, ќе падне и одлука за отворање на границите без карантин. Веднаш по овие вести, гостин на Гоце Михајловски во емисијата Само интервју е министерот за здравство Венко Филипче. Помош во инфективната клиника во Скопје изминатиот период доаѓа и од медицински персонал кој пристигнува од останатите градови во земјава. За Канал 5 тие велат дека исполнетите капацитети во болницата ги изненадиле и апелираат до граѓаните повеќе да ги почитуваат мерките за заштита. Мирјана Мирчевска-Јовановиќ.
Влеговме во болница како во филм на епидемија. Нема кревет и соба без пациент. Новите колеги ги запознавме во скафандери по име и ги паметиме по глас. Лицата не си ги гледаме. Не смееме, сите сме во скафандер, а по цел ден сме со пациенти болни од коронавирус. Но на вистина и колегите на инфективни ние сме срекни што си помагаме, раскажа Благоја Китановски, доктор пулмолог од Ресен и Кейсер Зейновска медицинска сестра од Кичево. Повеќе од една недела се на помош во инфективната клиника. Кейсер работи во болницата во Кичево. Таа е инструментарка на хирургија. За COVID-19 операција нема. Во своето 24-годишно искуство, вакво нешто немам видено, раскажува Кейсер. Таа со колегите ги отвориле монтажните бараки кај инфективната клиника за прием на нови пациенти. Бараките се последното упориште за лекување на заразените. Една од пациентките беше со лесна слика, за да наредниот ден заврши на кислородна подршка. Ваква состојба досега не имам видено, состојбата е вистински тешка, капацитетот е преполн тука, пациентите се борат за воздух, тешко е. Кога кажува некој од надвор, не може да свати додека не види. Сега јас видов и знам дека е премногу тешка. Ова не е за шала да се рече ајде тоа не е ништо, ова е вистина дека е нешто. И да ги почитуваат правилата. Доктор Китановски вели дека одмор нема. Во скафандер е по неколку часа, топло, без воздух и лекува оние кои се на кислородна маска. И секое вдишување на кислород е надеж и за докторот, и за пациентот. На почетокот од нашиот работен ден, прво имаме утрински состанок, се запознаваме со пациентите, па потоа влегуваме во инфективниот одел на пациенти за со COVID. Повлегувањето може да трае и до 4 до 5 сати во тој одел. Не пиете, не јадете, не на туалет? Не. Значи, во како е таму... чувството на овие температури да сте така облич? Па, чувството мора да го издржаме. Паѓа концентрацијата и силата? Паѓа, па, многу сати се. И Благоја и Кесар се родители. Семејствата ги слушаат на телефон. Не ги виделе. Пред заминување им оставиле аманет да се чуваат, а тие мора да заминат за да ги спасат оние на кои им е потребна помош, болните пациенти и на нивните колеги, кои 4 месеци се борат со вирусот COVID-19. Утрово на 50 годишна возраст ненадејно почине Атанас Ковачевски. Тој на јавноста и беше познат од телевизиските екрани како новинар, уредник, презентер на Канал 5 и во Македонската телевизија, а последниве години беше портпарол на Еван. Од него денеска се простија бројни пријатели и колеги. Уредник, новинар, водител и претсепријател. Рано утринава прерано згасна животот на Атанас Ковачевски, човекот со кого преку ТВ екраните со години се будеше и заспиваше Македонија, кој остави траен белег во новинарската професија. Неговите долгогодишни соработници со треперлив глас боруваа за ненадејната загуба, но многу поуверено кога станува збор за оптимизмот и големината на Ковачевски. Ке го паметиме по неговиот оптимизам и по неговата бескрајно голема душа и желба секому да помогне. Било како новинар, било и кога отиде во Евана како портпарол, им помагаше на сите, знајни и незнајни, затоа што беше едноставно таков човек. Ех, Атанас, што ти требаше ова, друже? Беше беспрекорен професионалец, пријател, другар, со кого сме поминувале и ноќи заедно, што на работа, што во фамилиарни дружења. Атанас беше човек. Оние кои го познаваат од информативната редакција во Македонската телевизија вела дека поради неговата ведрина и покрај тешкотиите, Сојлан ги прифатјал професионалните предизвици, а по повеќе годишниот ангажман во јавниот сервис, Ковачевски станува и предводник на редакцијата на Канал 5+. Секогаш неговиот ведар лик, многумина не споредува мене и него, имаше некое позитивно ривалство меѓу мене и него, што дополнително не правеше да бидеме уште подобри, да имаме одлична дикција и правилно и литературно да говориме. Да се сеќаваме на многу тешки денови, атентати, убиства, преврати, војник, што се не. Атанас знаеше се тоа лесно да го износи, но само тој си знаеше како му беше во душата
и знам дека после тие долги ноќи, кога сме известувале на секој половина час или еден час, ќе застанеше и секогаш ќе кажеше некој вид за да ги насмесите. Неговиот последен работен ангажман беше како портпарол на Ивана, од каде соопштија дека бил исклучителен професионалец. Ковачевски почина на 50 годишна возраст, а предходно немал посериозни хронични здравствени проблеми. Зад себе остави и две деца, а најблиските од него за последен пат ке се простат на гробиштата во Ѓорче Петров утре во 11 часот. Министерство со нула транспарентност, ресорот на Садула Дураку и по една година од формирањето недостапен за граѓаните. Не може да се толерира, бидејќи навистина е значено министерство. На социјалните мрежи се појавија видеа од затворот во Идризово, каде од тоа што може да се забележи голем дел од затворениците, не почитувајќи ги мерките за заштита од COVID-19, со амблеми и пароли, велат дека се подготвуваат за парламентарните избори. Од затворот го потврдија настанот и велат дека се преземени соодветни мерки. Тамара Стојкова со деталите. Политиката предизборно влезе и меѓу затворските блокови. Скандалозни видеа се појавија на Facebook профилот на еден од тамошните затвореници во Идризово. На нив се гледа собир на 50-тина луѓе во една од просториите на затворот, прилагодена на своевиден партиски штаб со знаме и парола на СДСМ. На снимките се гледа дека изостанала и предвидената дистанца, согласно протоколите во затворен простор. Од ВМРО во СДС. Поддржан со силни аплаузи, еден од присутните на собирот ветува дека делот затворениците ќе поддржат владеачката партија на изборите, а за возврат бараат праведно судење. Овие роми што гледате неправдено судени и затоа бараме правда. Ние ќе гласаме за СДСМ и ќе ги тепаме во мровците. Директорот на затворот Боби Мојсовски го потврди случајот. Во кусиот телефонски разговор за Канал 5 посочи дека е направен претрес и пронајдени се два мобилни телефони со кои е снимано. Ќе има санкции за собствениците на мобилните и како што го нарече главниот оратор на собирот. СДСМ се огради. Оттаму вела дека не биле на каков било начин инволвирани во случајот. Нашата партија ниту иницира, ниту оправдува вакво однесување во било каква институција. И повторно апелирам сите граѓани да ги почитуваат мерките, да држат дистанца, да носат маски, а оние кои што не ги почитуваат овие правила, да бидат строго казнети. Од ВМРО ДПМН е стигна осуди за настанот и побараа оставка од директорот Мојсовски. Ова е недозволиво и политизација на казнено поправната установа Идризово од невидени размери. Бараме итна оставка од директорот на Идризово и одговорност од Дескоска. Поставувањето на партиските реквизити и правење на штаб не можело да помине без амин на затворската управа, која раководи со затворот. До сега и во минатото имаше повеќе случаи кога од различни побуди видео снимки и фотографии протекуваа од македонските затвори. Државната изборна комисија од денеска на терен трага по соодветни простории каде што безбедно би се одржале предстојните парламентарни избори. Дел од партиите пак веќе најавија дека ќе водат поинаква кампања без митинзи и собири. Јане Јосифовски има повеќе. Членови на Државната изборна комисија заедно со нивните служби од денеска на терен во потрага по гласачки места со соодветна локација и квадратура за безбедно гласање на изборите се проверуваат избирачките места, информираат од Државната изборна комисија за Канал 5. Председателот на комисијата Дерковски најави дека гласањето ќе се одвива на што е можно поотворен простор. Во ова училиште во Скопски Ѓорче Петров досега гласањето се одвиваше најчесто во училниците. На 15 јули ќе имаме поинак во гласање. Ке се користат сите простории на приземје, сите спортски сали и ходници со поголема квадратура во училиштата, за да има обезбедено дистанца и постојано проветрување. Безбедна изборна кампања без митинзи и големи собирања најавија и од партиите. Има начини во време на пандемија што може да се искористат за да им се доближиме на гласачите, порача премиерот Оливер Спасовски. Има разни иновативни начини преку кои што можеме да дојдеме да ги соочиме политичките концепти, а сепак тоа да биде безбедно за сите нас, да биде безбедно за граѓаните. Така да, секако дека таму каде што ќе се процени дека може да се направат мини средби,
мали, со почитување на сите мерки на дистанца, на носење на опрема, ќе го направиме и тоа. Кампања поинаква од порано ќе водат и од ВМРО-ДПМНЕ. Кампањата на ВМРО-ДПМНЕ ќе се темели врз размислувањето и напаствијата на сите оние експерти и стручњаци од кои што е составена комисијата за здравство на ВМРО-ДПМНЕ и ќе биде со цел да ги заштити животите и на партиските активисти и на вас медиумите кои ќе ги покривате тие активности, но и на граѓаните кои што сепак треба да бидат главни рецептори на пораките на сите политички чинители. Од Државната изборна комисија за Канал 5 велат дека за изборните органи допрва ќе се утврдат дополнителните правила кои ќе се однесуваат исклучиво на изборите. Тие ќе бидат во посебните протоколи кои се изработуваат со здравство, а се очекува да бидат финализирани во следните два дена. Министерот за внатрешни работи Накет Чулев од Битола изјави дека е поднесена кривична пријава за поранешниот директор на РЕК Битола Васко Ковачевски поради злоупотреба и изнуда. Ковачевски пак ги отфрли обвинувањата и најави пријава против Чулев. Андријана Лазова. Додека бил директор на РЕК Битола, Васко Ковачевски извршил изнуда и барал 250 000 евра подкуп од фирма. Обвини министерот за внатрешни работи Накет Чулев. Тој тврди дека Ковачевски побарал од фирмата која добила тендер за ископ на јаловина, да се откаже од спогодбата и работата да ја одстапи на друга фирма, која според Чулев е близка до владеачката СДСМ. Фирмата покренала спор против екс-директорот на РЕК и случајот го пријавиле во полицијата. Притисокот продолжил во насока при што од страна на директорот на РЕК Битола било побаран подкуп во износ од 250 000 евра. Со оглед дека фирмата не се согласила нити да даде подкуп, нити да остапи дело од договорот, се почнало да се реализира црното сценарио од страна на директорот и дел од руководството на РЕК Битола, при што се вршеле обструкции за фирмата да не може да го исполни договорот. За на крај, еднострано од страна на РЕК Битола биде раскинат договорот со фирмата и при тоа биде активирана банкарската гаранција. Актуелниот директор на ЕСМ Ковачевски го демантира целиот случај. Му порача на Чулев да истражува за тендери во Елем кога директор беше опозицискиот председател Мицкоски и најави дека за денешните обвинувања ќе поднесе кривична пријава. Ги одбивам денешните негови обвинувања, не се точни. Помина времето на МВР-ВМРО, кога се правеше хајка и се оцрнуваа неподобните за нив. Кога веќе Наке Чулев сака да вара криминал, му препорачувам да се позиднимава со времето на владењето на Христијан Мицковски како директор на АДА Елем, сега ЕСМ, и да ги истражи тендерите за набавка на и увоз на електрична енергија по енормно високи цени и ангажманот на неговите пријатели за консултати како адвокати. Полицијата ги доставила доказите во обвинителството пред еден месец, а министерот за внатрешни работи упати повик да се истражи случајот, бидејќи според него се работи за сериозно прекршување на кривичниот закон и ки нанесена штета на државниот буџет. Ден по пресудата за случајот Рекет, во кој Боки 13 и Катица Јанева добија затворски казни, дел од правните експерти со поделени мислења за тоа дали процесот и пресудата ги оправдаа очекувањата. Од Американскиот Стејт Департмент пак ја поздравија одлуката на судот за која оценуваа дека испратила важна порака во борбата против криминалот и корупцијата. Михаела Димовска. И ден по првостепената пресуда, случајот Рекет ја преокупира јавноста. Граѓаните со поделени мислења, дел сметаа дека правдата е задоволена, дел пак оти обвинителката Вилма Русковска не ја завршила најдобро својата задача. Универзитетскиот професор Гордан Калајджиев вели дека и по судската одлука премногу прашања останале отворени. Забележува дека во текот на постапката не биле земени во предвид битни докази, како што е мобилниот телефон на Боки 13, а не биле сослушани некој од како што вели главните актери. За него јавноста не добила одговор и на тоа каде завршиле парите кои биле дел од рекетот. Ова е можеби нарочно оставено да се задоволи јавноста со релативно високи казни. А можеби подосно да се враќа назад пресудата, да падне со овие очигледни недостатоци што ги има. Прво, правдата што ја барат луѓето е да се вратат парите, нели? И второ, да сака да знаат дали има други инволвирани, каде се навистина отидени парите. А луѓето не се убедени, никој не е убеден дека, или многу малку се убедени,
дека навистина Буки и Катица се врвот на организираниот криминал и на овој скандалозен случај. Поделеност во јавноста побуди изјавата на обвинителката Русковска, која рече дека незиното лично убедување е оти дел од парите завршиле кај Боки 13 и Јанева. За Натали Петровска од коалицијата Сите за правечно судење, ваквата изјава е несериозна, затоа што се уште не е докажано каде на вистина завршиле милион и пол евра. Обвинител би требало да има убедување професионално врз основа на доказите со кои што располага во истрагата и понатамо во кривичниот предмет кој што го застапува. А судовите судат и донесуваат одлуки базирани на доказите кои што обвинителот ги доставува, така што искрено делува малку несериозно да се базираме на лични убедувања, а на крајот од предметите, односно исходот, да биде непозната трага на финансиските средства. Соединетите Американски држави преку портпаролот на Стејт департментот ја поздрави вчерашната пресуда на кривичниот суд, во која поранешната специјална обвинителка Јанева доби првостепена казна затвор од 7 години, додека Јовановски мина со 9 години. Овој случај става јасно до знаење дека злоупотребата на јавна функција за лична корист ќе биде соодветно казната, рекол портпаролот, велејќи дека одблизу го следат овој случај. Од опозицијската ВМРО ДПМН пак обвинуваат дека владата воикна пандемијата со коронавирусот и доделила пари на невладината. На една од обвинетите во случајот Рекет 2. Невладината организација на Јасна Мандик Ерцеговиќ, обвината за перење на парите на Боки 13 преку Меѓународниот сојуз и воедно директорка на 1 ТВ во скратена постапка во ЕК на корона криза од владата добила 882.000 денари. Имаме изводок од службен весник, од кој се гледа дека ресурсен центар добил 882.000 денари од владата на Република Македонија. Љупчо Палевски Палчо попладнево е повторно уапсен. Овој пат поради непочитување на мерката за самоизолација. Палевски пред неколку дена се вратил во земјава, откако во септември минатата година по потерница од Интерпол беше приведен на Белградскиот аеродром на пат кон Москва поради долг на неговата фирма. Но повраќањето од притвор во земјава, наместо да седи во својот дом, како што е и предвидено со мерките за заштита од коронавирусот, полицијата го пронашла во кафуле во центарот на Скопје, каде и бил повторно уапсен. Тој беше осомничен во една од предистрагите на специјалното јавно обвинителство Никола Тесла, поради што во неговиот дом беше направен претрес, при што беа пронајдени аудиоматериали за овој предмет, но случајот до сега нема завршница. Владата ги разгледува приговорите на граѓаните за платежните картички, а оттаму велат дека штом ќе имаат податоци, ќе излезат и ќе известат јавноста за одлуките. До сега одговорили на 30 од 50 илјади приговори кои биле доставени до нив, но се уште немаат одговор колку од приговорите се одобрени или одбиени. Катерина Капковска. Владиното поштенско сандаче е преполно со приговори за платежните картички. Нема информација колку од нив се решени. Од Генералниот секретаријат велат дека досега одговориле на 30 од 50 илјади приговори, колку што досега биле примени, но се уште немаат одговор колку од нив се одобрени или одбиени. Ниту вице-премиерката Мила Царовска на пресконференција не кажа на што точно се однесуваат приговорите. Важно е дека приговорите пристигнуваат, се создадоа можности да сите граѓани кои што смета дека се онеправдани поднесат приговор до институциите. Министерството за финансии и Генералниот секретаријат ги обработуваат и веројатно штом ќе имаат сумерни податоци, ќе излезат и ќе известат јавноста транспарентно за каков тип на приговори станува збор и од секако групирањето на приговорите е многу важно, колку од нив се позитивно решени, колку не, секако дека се барат и докази да се приложат кон приговорот и на тој начин да може да им се обезбеди правото доколку им следува, а институциите направиле одредени технички пропусти. И
Изминативе денови на социјалните мрежи, дел од средношколците се изјаснија дека парите кои им следуваат, сакаат да ги донираат на другарчиња кои се од социјалните семејства и прашуваа како тоа може да го сторат. Царовска вели дека нема начин да се донираат средствата, освен добитниците да се откажат од нив. Тие се персонализирани картички на оној кој што му следува, кој што државата утврдила со таргетирање дека треба да го има. Единствен начин е да ги вратат назад. Други начини не постојат во моментов. Не знам на каков друг начин на донирање мислите, но тие се персонализирани картички за искористување на одредени или финансиски средства. Но секако може да се купа добрата од, да речеме, од маркети, да се донираат каде што сакаат, тоа не е никаков спор. Платежни картички треба да добијат 115.000 социјалци и активни баратели на работа, 117.000 вработени со плати до 15.000 денари, како и 87.000 средношколци и студенти. Активната транспарентност на Министерствата, Обштините и Владата за 2020 година бележи минимално подобрување во однос на лани. Покажува новото рангирање кое го изработува Центарот за граѓански комуникации. Оттаму вела дека на дното на листата се наоѓа новото Министерство за политички систем. А најмала е транспарентноста кај Обштините. Деталите од Дејан Трајковски. Министерството за политички систем со 0% транспарентност, со што повторно се најде на неславното последно место, покажа новото рангирање на Центарот за граѓански комуникации, кој го бележи индексот за активната транспарентност на институциите. Председателот на Центарот Герман Филков вели дека ваквата ситуација веќе не смее да се толерира. Буквално една година по основањето нема ни своја веб страница, што не може да се толерира, бидејќи навистина е значено министерство, помина толку време, а не почне од нула министерството. Ја наследи, го наследи секретаријатот за спроведување на рамковниот договор, така што можеше ова министерство да досега да направи нешто на овој план. Останатите анализи покажуваат незначително подобрување во активната транспарентност на државните институции, нотира во последниот извештај центарот. Според индексот, доброволното објавување на информации од јавен карактер од страна на сите 98 институции изнесува 58,2%, што е минимален пораз во однос на минатата година кога индексот изнесувал 56. Филков потенцираше дека овие проценти се незадоволителни и дека има простор за подобрување. Севкупно 58% се уште е некаква незадоволителна или просечна транспарентност, бидејќи е околу половина од тоа што треба да го објават, а при тоа кажувам дека тоа е еден минимум информации кои што им се потребни на луѓето, на граѓаните, да ги остварат услугите, да бидат информирани. Лидерка институциите, Министерството за одбрана со индекс од речиси 98%, а следните неколку места припаѓаат на општини од кои Веле се најистакната во транспарентноста. Филков додаде дека институциите мора повеќе да работат на вебсајтовите, велејќи дека тие не треба да изгледаат како туристички разгледници, туку треба да бидат услужни и сервисно ориентирани, бидејќи за тоа првенствено и постојат. Фондот за иновации и технолошки развој денеска ги презентираше резултатите од јавниот повик Стартапувај 2. Наменет за поддршка на стартап компании на повикот имаше рекордни 235 пријавени, што е за 30% повеќе во споредба со првиот повик. 53 компании, стартап компании, се дел од првиот инвестициски бран, кој што денеска го објавуваме како резултат. Мене ми е жал што не можевме да објавиме уште поголем број, бидејќи буџетот на јавниот повик се покажа очигледно недоволен за интересот кој што го имавме. Мила спомена дека оваа година имавме 30% поголем интерес од она кое што го регистриравме како интерес во 2019 година, што само кажува дека младите луѓе и сакаат, значи со вистинска мерка сме ги поттикнале да развиваат свој бизнис, меѓутоа имаат и доверба во процедурите кои што ги реализира Фондот за иновација и технолошки развој. Од опозицијската ВМРО-ДПМНЕ и денеска ја обвинија власта дека со лажни фотографии од странски држави се обидува да промовира проекти во земјава. Пофалењата со фотографии од Германија, од Франција, од Индонезија, од островот Бали и Тајланд, по лажните слики за проекти од Шпанија и нечиј гасовод, на ред дојде и базен од Јужноафричка република. Ете, тоа е забеганото и јаздисано СДСМ, тоа е Зоран Заев, немаат со што да се пофалат на крај на нивниот мандат, па крадат фотографии од странство, прикажувајќи ги како своји капитални проекти. Сега неговите пулени, Каевски и Бочварски, вадат интернет фотографии, прават флаери,
со фотографии од базен во Јоханесбург како проект во Штип. Одвладачката СДСМ вела дека за три години ја промениле состојбата во здравството, која според нив во минатото била катастрофална. Нашиот здравствен систем со децении наназад беше заборавен, целосно атрофиран, а здравствените работници беа заборавени и деградирани. За само три години, владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, преку вложувања во сите сегменти, инфраструктура, опрема, терапија, персонал овозможи функционално и квалитетно здравство за сите. Реализиравме бројни капитални инвестиции, со што реконструирани и обновени се повеќе од 30 јавни здравствени установи ширум државата. Американскиот оддел за правда поднесе барање за итно привремено блокирање на објавувањето на книга од поранешниот советник за национална безбедност Џон Болтон. Тоа е втор пат во два дена администрацијата на претседателот Трамп да се обиде да го блокира објавувањето на книгата со образложение дека содржи класифицирани информации и ќе загрози националната безбедност. Меѓу тврдењата за кои пишува Болтон се дека Трамп го замолил кинескиот претседател Си Чинпинг за помош за реизбор на функцијата и дека Трамп, американскиот претседател, реагираше нарекувајќи го Болтон лажливец. Турските власти објавија дека носењето заштитна маска е задолжително на јавно место во трите најголеми градови, каде што бројот на заразени со вирусот е зголемен по улеснување на ограничувањата, наметнати од епидемијата. Маските се задолжителни во Истанбул, Анкара и Бурса, како и во 47 од вкупно 81 провинција во Турција. Бројот на заразени лица се зголеми од почетокот на јуни, по отворањето на кафулињата, рестораните, спортските сали, парковите, плажите и музеите. Министерството за внатрешни работи објави ограничен полициски час во сабота низ цела Турција, бидејќи милиони студенти полагаат приемни испити. Две лица загинаа, седумина повредени откако камион влета во колона и се заби во пет други возила во Русија. Несреќата се случила на автопат во регионот на Урал, а снимките од надзорната камера го прикажуваат камионот што се забива во колоната возила. Некои од нив се целосно уништени во несреќата. За возачот се верува дека изгубил контрола над камионот поради откажување на сопирачките. Локалниот обвинител нареди истрага, а несреќата ја истражува Министерството за внатрешни работи. По рекламите следува само интервју, како што најавивме, гостин во вечерашното издание на Гоце Михајловски, министерот за здравство Венко Филипче. Ние се гледаме во 20:30, останете со Канал 5. Пријатна вечер.